наоѓам во еден прекрасен простор во студиото, каде што навистина постојано секојдневно тука вежбаат младите студенти од оркестарот ФЕМС институтот. Имаме чест ние во утринската програма и македонската јавност да ја запознае од Насие Мупа. Она е буквално сопственичка и од ФЕМС институтот. На годинашното Скопско лето, 45-то јубилејно издание, навистина имаше еден прекрасен концерт во Сулијан, меѓутоа во понеделник повторно ќе имам скопската публика уште еднаш да ги слушне. Пред да почнеме со разговорот, би сакала да ни малку раскаже за ФЕМС институтот. Sur FAMES Institute. Bonjour à tous, mon nom est Aude Nassier-Maupas et je suis co-founder du projet FAMES, l'enregistrement de musique de film qui a été Добро утро на сите, јас сум Од Насие Мопа. il y a 15 ans ici à Skopje. Et depuis 2 ans, nous avons И сум овде во Македонија веќе 15 години и сум сопственик на ФЕМС и на ФЕМС институт. Ce projet est supporté par le Creative Europe Овој проект е поддржан од Креативна Европа et la Commission européenne и Европската комисија et par le ministère de la Culture и од Министерството за култура на Република Македонија. C'est une opportunité incroyable pour les jeunes étudiants européens de venir Ова е исклучителна можност и важност за студентите од Европа да дојдат овде во Македонија. Ces étudiants qui sont des musiciens classiques, Ова се студенти кои што се музичари на студенти на класична музика и талентирани. Cinq fois par an, viennent passer entre 2 et 3 semaines dans nos studios. Пет пати годишно доаѓаат, три до четири пати годишно да поминат две до три недели овде во нашето студио. Pour apprendre les techniques d'enregistrement qui sont très spécifiques. Техниките на снимање кои што се многу специфични. Et aussi faire partie de masterclass qui sont guidées par des mentors qui leur apprennent différentes techniques artistiques qui И се дел од мастер класите кои што ги водат исклучителни, значи, водачи кои што се познати за да ги научат разните, нели, специфични техники. Qui sont vraiment liées à des aventures artistiques très différentes de ce qu'ils ont l'habitude de faire dans leur conservatoire. Кои што се поврзани со посебни техники, посебни, нели, авантури кои што ние ги викаме и предизвици кои што треба да ги научат, кои што, да речеме, немаат можност на нивните конзерватории, училишта да ги научат. Comme de la musique orchestrale avec de la musique rock, jazz, pop. Како рок, нели, некои техники кои што се користат при рок, џез, поп музика и така натака. Значи, навистина се обучени, има едно студиозно учење. Од кои краишта на Европа, од колку држави, колку е бројноста на студентите? Alors, très, très bonne question. Notre engagement vis-à-vis de la Commission européenne est d'avoir des étudiants qui viennent des 27 différents pays d'Europe. Значи, нашата обврска со Европската, значи, со Европскиот институт, значи, ни налага да од различни земји на Европа доаѓаат студенти. Combien de pays? 27 pays qui font partie du programme Creative Europe. Доаѓаат и, значи, се со цел, нели, во склоп на рамките на Креативна Европа, на проектот за Креативна Европа. Donc, à chaque moment de l'année, à chaque masterclass que nous organisons, nous avons environ une trentaine de musiciens qui viennent. И секој мастер клас кој што го организираме, нели, во текот на годината тие што ги организираме, значи, имаме некаде околу 30-тина музичари. Et depuis 2 ans, nous avons déjà invité plus de 250 étudiants qui viennent justement de ces 27 pays européens. И за овие години, 3 години колку што трае проектот, имаме веќе покането 250 отприлика студенти кои што за овие 2-3 години Donc la majorité d'entre eux ne connaissent pas la Macédoine du Nord et c'est une très bonne opportunité pour eux de découvrir aussi ce pays dans lequel Поголем број од нив, значи, воопшто некои не знаат до сега, не слушнале за Македонија, значи, ова е исклучителна можност, значи, да дојдат во Македонија и да, ете, научат нешто. Сулијан, има ли добра акустика за одржување на концерт? C'est un endroit magique. Значи, магичен простор е, можам да кажам, Сулијан. L'atmosphère déjà de par l'architecture du lieu et puis l'acoustique est absolument exceptionnelle. Атмосферата, акустиката, значи, мислам дека се исклучителни и самото место. Donc nous avons organisé un concert la semaine dernière à Soulian et nous avons un concert Значи, пред една недела организиравме веќе концерт во Сулијан, а сега веќе во понеделник имаме друг концерт кој што го организираме во 20 часот. qui va être absolument exceptionnel. C'est un concert autour de la musique américaine. Кој ќе биде исклучителен, се работи за американска музика. Donc le chef d'orchestre Scott Flavin, qui vient directement de Miami, du centre Henry Mancini, qui dirige l'orchestre. Henry Mancini, значи, он е водач на оркестар, диригент поточно. Et la soliste Irina Murezeanu, de Roumanie. А солистката Ирина Мурезано е од Романија. Aussi, et notre orchestre des jeunes, qui sont à peu près une trentaine de musiciens. И триесетина наши музичари, кои што се, нели, наши, мислам, овие од Европа кои што се дојдени овдека. Un concert extraordinaire. Donc je vous recommande de venir. И мислам дека ќе биде исклучителен концерт. И ви советувам да бидете присутни. Колку време веќе сте во Македонија, во Скопје? 15 години. 15 години. Значи, само што сакав да ве прашам дали знаете некој збор македонски, а вие веќе цела реченица ми одговорите. Si vous parlez macédonien, mais vous m'avez déjà répondu toute une phrase. Il est 9 heures du matin, mon esprit n'est pas encore tout à fait réveillé, donc je n'aurais pas voulu me lancer dans une 9 наутро, можам да кажам дека сѐ уште не сум целосно разбудена и не сакав да прифатам целосно интервју на македонски. La prochaine fois. И следниот пат може. Ајде на македонски, може ли да се одјавиме и да ја поканиме македонската публика да дојдат во понеделник? Ќе се обидете ли? Et inviter la public macédonienne. Ајде, ајде, да, да, да. Многу ви благодарам. Je vous remercie beaucoup. Фала многу, фала многу. Ви благодарам, ви посакувам понатамошни успеси со овие прекрасни студенти, навистина создавате, морам да кажам, и преубави концерти, само Фала многу. Ќе се видиме, ќе се видиме тамо, да. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам.